Ова е само 10% од градот што е ископан до сега, Хераклеа. Инаку, во разговор со човекот што чува овдека, ми каже дека после оградата онаму, право кај што гледате, има околу 400 метри од градот. Натаму има околу 250 метри и надоле околу 250. А се предпоставува дека најголемиот дел е токму овде горе, над амфитеатарот. Сега ќе ви однесам да ги видите и мозаиците, кои се навистина прелуби. Јас ги фоткав. Ево го амфитеатарот. Инаку овде има концерти, понекогаш драма. Значи како у старите времења. Ајде сега да го однесам да ги видите мозаиците. Мислам за кулирање место кој сака нека дојде. Ако треба да среда да закосат еве работа, луѓето позадина се слушат, доаѓа пролета, бујна вегетација. Инаку како што гледате изгледа сам сум овдека, нема никој, денеска е недела. Па јас од Цабајле се дојдов овдека да искористам. Што нема никој, нормално да завршиме работа. Да погледнете убави фотки. Еве ви го целото место, убаво. Онаму доле се мозаиците, сега ќе однесам. Идеме заедно. Треба малку да внимавам, гуштери, треба малку да внимавам, пошо малку е мостов незгоден. Ева како изгледа во, од овдека да видите. Ха, погледнете во мост. Ако не гледа човек, може да се сопне. Затоа морам да бидам ака претозлив моце. Еве ги уште малку се тука и мозаиците. Мислам место ова е стварно лудница. Спектакуларно. Кој ќе се откопа целото, ќе биде уште подобро. Се надевам дека ќе најдат уште подобри работи. Ајде. Само да не гутнам патот. Еве го. Оп, буки. Ајде. Ева како изгледа амфитеатарот горе. Его среда до облека ќе закосат луѓево. Иначе се многу фини, коректни. Битола е стварно прекрасно. Овде ќе изгледа се мозаици, овдека доле пошо ќе приметите сега, ова не е ископа. И ги приметите како се наместили мозаиците. Многу интересно. Еве го првиот мозаик што ќе го видиме сега. Се надевам дека батеријата ќе издржи. Погледнете го. Малку ми е криво што е на отворено ова цело време изложено на временски. Треба некако да се направи нешто како покривче некое да барем да него ве и врне. Хајде да видиме другиот. Значи лудница. А сега кидеме да го видиме најголемиот. Ето како се, затоа помислив и преска како се мозаиците. Затоа ви кажав и преска дека таму може би има мозаици. Еве ги буките. Погледнете сега
Машиница штрика танц таму коси треба. Ево. Идеме да го видиме најголемиот. Па после ај првен оној другион, помале тој. Ево. Баш ми е драго што сум овдека моментално сам, што немам луѓе да галамат, да викаат, да можете убаво да видите што се што има и како има. Погледнете го овој најголемиот обсег. Ми се чини. Можам затопам овдеку некој песок. Што се лопц. Комплетно лудило. За... Значи, доста е голем. Сеќе би однесам другиот кај ќе го видиме. Овде само Pink Floyd. Како ја го изликав со Помпеј на ушите. Парпали. Не знам што да ви кажам, уживо изгледа стварно прекрасно. Има нам уште еден. Ај ќе видиме малко и тоа исто е долг. Сега ќе видиме натаму. Значи ова е големата базилика, пишува. А не, епископска резиденција се извива. Епископска резиденција. Тука се подоле бањите, ќе ги видиме. Само да издржи телефон. Дека калкулирале епископите. И со стварно место ова е вреди да се види. Инаку влезот во место ова е само 50 денари, тоа значи ниту 1 евро. Значи тоа е околу 90 центи, ни толку. Хајде рече 80 нешто. Значи лудница. Хајде го видиме сега горе, тој исто голем што е. Еве некои други дојдат, ама сме на време, значи. Ви покажав све. Без никој да има, без гужви. Инаку се уште има, од другата страна е педистер, се гледа врвот е од таа страна таму. Се уште има снег. Ќе ви покажам фотки. Ќе ги ставам и тие. Да видите, се уште има снег горе. Значи, ладно. Инаку два дена е стварно преубаво Битола. Све живо и диво е на улиците. Ето го и другиот, сега ќе ви го покажам да го видите, ова исто е голем. Еве некои туристи изгледа од Турција се најверојатно. Пошто има многу турци. Што живее лево Битола. Инаку Мустафа Кемал Ататурк овдека има завршена гимназија. Еве го другиот. Ова е малку пооштетен. Прекрасно. И тоа сакав да ви кажам. Има многу турски туристи што доаѓаат. Овдека ги врзува нивниот, нели, реформатор Мустафа Кемал Ататурк, кој има завршено овдека училиште. И подоцна е првиот секуларен претседател на Република Турција. Тука има негов музеј. Тука е неговата прва љубов. Сега да уживаме во
ο Παβινώθηκα. Znači, Bitola vredi da se vidi stvarno, mislim, nema tuka jedan prekrasan grad. Na visti na golema šteta što pomeđu prvata, vtora svjetska vojna. Prvata i vtorata, je mnogo ošteten. I nekako ima dosta izačuvano od starite gradbi. I to slikav. Tako da ki gledate. Ja mislim da se odjavam svega ovdjeka. Pošto imam ušte za slikanje. Ajde, budete pozdravljeni. Ćao, čao.